Почитуван претседател на владата господин Талат Џафери, почитуван министер за внатрешни работи Панче Тошковски, почитуван заменик министер, почитуван директор, ценето раководство на Министерството за внатрешни работи, почитувани семејства и пријатели на кандидати за полициски службеници, почитувани претставници на медиумите, дами и господа. Ми претставува особена чест што денеска сум овде заедно со вашите семејства и пријатели да го одбележиме овој убав повод на зголемување на нашето семејство, на нашето Министерство за внатрешни работи за 508 нови службеници. Периодот од една година што го поминавте тука, во Центарот за обука, беше одлична можност и во пракса да се запознаете и да бидете дел од полициската професија, сами да се уверите што значи да сте полициски службеник. Овде имавте можност да ги тестирате вашите граници, на вашата храброст, издржливост, поединечна и тимска работа. Полициската професија секојдневно е исправена пред многу предизвици на кои полициските службеници треба да одговорат веднаш согласно законските прописи. Но истовремено претставува благороден животен пат, достоен за гордост и почит со секој постигнат резултат како сервис на граѓаните во нивна заштита. Драги идни колеги, безбедносниот систем и неговата функционалност се основа на правниот систем и владеењето на правото во една демократска држава. Токму затоа наш врвен приоритет беше создавањето на една современа, модерна, опремена полиција, само во интерес и тука за граѓаните. Патот на создавање на добар полициски службеник бара посветеност, одговорно и домаќинско работење. За остварување на овие наши приоритети, изминатиот период реконструиравме 82 објекти во кои ќе може да ги извршувате вашите работни задачи. Во тек е градба на еден нов објект кој забрзо ќе заврши, дел од вас ќе работат во тој објект. Ме радува фактот што и после 53 години успеавме да ја започнеме реконструкцијата и на Центарот за обука во Идрузево, токму во објектите кај што вие извршувавте вашата обука и настава, што на следното доаѓање, кога ќе дојдете во Центарот за обука Идризово, ќе го видите во едно ново, модерно руво. Изборот на полициската професија значи да изберете начин и живот кој подразбира тимска работа, ред, меѓусебна почит, хиерархија, дисциплина, бидејќи нашата заедничка цел е да ја гарантираме безбедноста на граѓаните и да ги спроведуваме нашите закони. Уверен сум дека во ова ќе успеете. Со цел да ги осигураме честноста и професионалноста на полициската професија, воведовме тест за интегритет и забранивме членство на македонската полиција во политичките партии. Дозволете ми, во мое име и во име на Министерството за внатрешни работи, да ви го честитам успешното завршување на обуката за полициски службеници. И во овој момент, од вас, како идни полициски службеници, очекувам да дадете завет за целосна посветеност и пожртвуваност во работата, за професионалност, чесност, хуманост и одговорност, вредности по кои ќе се препознавате и ќе бидете чувари на македонската безбедност. Почитувани, не можам а денеска да не се присетам на 27 април на 2017 година, кога се случи тој немил настан во Собранието на Република Македонија. Денеска, заедно со нас се и сегашниот претседател на влада и директорот на Бирото за безбедност, господата Џафери и Тасевски. Во тие моменти искрено ви кажувам дека се соочивме со смртта. Тие сцени не се забораваат. Изминатите 7 години, тие сцени за мене и за тимот со кој работев беа само поттик да изградиме уште една помодерна и поуспешна полиција. А вие, почитувани идни колеги, имате само две обврски и тие секогаш да ги имате на ум. Работете според законот заради вашите фамилии и заради државната безбедност. Бидејќи, ако се случи нешто, само вашите фамилии ќе тагуваат по вас, исто како што денеска се радуваат на вашиот успех. Да живее македонската полиција, да живее Република Северна Македонија.